За основците и средношколците од денеска почна екстерната проверка на постигањата на знаењата. Го полагаа првиот предмет од екстерното, за кој беа известени три дена пред полагањето. Тестирањето ќе се спроведува до 11 јуни. Ќе бидат опфатени 178.648 ученици од основните и средните училишта, кои ќе бидат тестирани по 1972 предмети, соопшти Државниот испитен центар. Учениците се тестираат по два предмета кои ги дознаваат три дена пред полагањето, така што на учениците што ќе бидат тестирани денеска, предметот им беше соопштен во петокот попладнето. Поради уписите во средно училиште 28 и 29 јуни, резултатите од екстерното тестирање најпрво ќе бидат објавени за деветоодделенците на 13 јуни, а за сите останати ученици на 17 јуни. Екстерното тестирање беше воведено во учебната 2012-2013 година со цел да се провери објективноста на наставниците при вреднување на успехот на учениците. За оправдано отсутните ученици во оваа сесија, екстерното тестирање ќе биде спроведено во август. Од Министерството за образование и наука посочуваат дека информациите за наводно укинување на екстерното тестирање од наредната учебна година не се точни и додаваат дека екстерното останува на сила како завршна испитна мерка во македонскиот образовен систем.